Здраво на сите, добро ни дојдовте на највкусните домашни рецепти. Денес во нашата кујна ќе гледате како се прави зелена салата со туна. А за рецептот ни е потребно 12 листови зелена салата, половина китка Макдонос, 2 домати, 200 грама консервирана пченка, 200 грама туна во конзерва, 1 лимон, 5 лажици маслиново масло, сол и мелен црн пипер. Листовите салата ги сечкаме на покрупни парчиња. Ги ставаме во длабок сад. На покрупни парчиња го сечкаме Макдоносот. Сечканиот Макдонос го додаваме во садот. Доматите ги сечкаме на покрупни парчиња. Ги додаваме во длабокиот сад. Потоа во садот ја додаваме пченката. Ја додаваме и туната. Налеваме маслиново масло. Еден лимон го цедиме во цедалка. И лимоновиот сок го налеваме во садот. На крај состојките во садот ги посолуваме и наросуваме мелен црн пипер. Сите состојки во садот ги промешуваме. Подготвената салата ја ставаме во чинија за сервирање. Декорираме со неколку црни маслинки и послужуваме. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!